Good evening. This is Peter Vratkovsky on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добровечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата и ваша македонска радиопрограма. Вечервак имате прилика да слушните најнови соопштенија од Ньюкастел и околината и поважни вести од Македонија. За сите горе наведени редоследни програми со вас е вашиот водител и уредник на македонската радиопрограма овде во Ньюкастел, Австралија, Пеце Вртковски. А сега, почитувани слушатели, да ги проследиме и соопштенијата. Соопштение од свештеникот Пецо Петровски. Вторник, 19 јануари, по повод кршавањето на нашиот Господа Исуса Христа, празникот Водици, службата започнува од 8 сатот са бајлято, со божествена литургија. Потоа се крева славскиот колач во чест на овој голем ден. Се осветува водата со служба, богојавленски водосвет, и се даваат иконите по домовите за среќа и благосостојба во нив. Наредниот ден, 20 јануари, е денот посветен на крстителот Господов Свети Јован. Службата од 9 сатот. Нека ни се напомош за многу години празниците. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стив Колтовски на 49684649, а полните да ги донесите кај Стив во недела на 31 јануари. Едно мало сообщение од председателот Саше Стојчевски. Се продолжува со работна акција во црквата. Се поставија клупите во храмот и доста измени во истиот. Благодарение на многу лица кои беа присутни за време на работите што се одвива досега. Ќе продолжиме со работа во наредните недели и месеци што доаѓаат. Ви благодариме за вашата помош. Да проследиме нешто и од вестите. Мицковски вели пописот да биде статистичка, а не политичка операција. Членството на ВМРО-ДПМНЕ ќе се мобилизира за да се поништи законот за попис кој ќе се донеси, најави лидерот на партијата Христијан Мицковски, а доколку пописот сепак се случи, резултатите нема да бидат признаени. Ќе има иницијатива за собирање пописи на Министерството за правда, предлог закон во собранието за поништување на овој закон кој по насилен пат владеачкото мнозинство се обидува да го донесе, вели Мицковски. На вчерашниот состанок на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ се дискутирало за пописот и било заклучено дека пописот е потребно да има. Но тоа да биде статистичка, а не политичка операција. Мицковски ги наведе Германија, Шкотска, Ирска, Романија и Србија како земји кои го одложиле пописот кој требало да се случи годинава. Според него, попишувањето кое е предвидено без покажување на било каков доказ со диктирање на матичниот број е подложено на злоупотреба. Дали може да се случи едно лице да
диктира повеќе матични броеви, без да докаже дека тие се резидентни на Македонија, праша Мицковски. Според ВМРО ДПМН, попишувањето со терминали за отпечаток од прс е вистински начин за пописот да не биде злоупотребен. Опозицијата бара да се објават бугарските барања. На маса се барања кои ги негираат македонскиот идентитет, а државниот врв е должен да ги објави. ВМРО ДПМН денеска уште една со повик до власта и со предупредување. Станува збор за сосема нови услови кои ги нема во договорот за добрососедство, а кои директно ги засегат македонските национални атрибути. Лидерот на ВМРО ДПМН го повика премиерот и првите дипломати да не го кријат од јавноста и од пратениците бугарскиот документ и да престанат да ја лажат јавноста. Гледаме дека таков документ постои. Наречено го non-paper road map или патоказ. Наречете го анекс, како сакате наречете го. На фактот, но фактот е еден. Станува збор за документ кој се дефинирани нови услови кои ние треба да ги прифатиме, меѓу кои она што зачудува е политичари и меѓувладини комисии дискутира за бизниси, замислете, за железници, за автопатишта, телекомуникации, банки и така натаму. И дополнително се дискутира за македонскиот национален идентитет. Свесни лаги кои не престанува да ги шири ВМРО ДПМН од владачката СДСМ уверува дека македонските национални обележија не се предмет на преговори. Мицковски и раководството на ВМРО ДПМН точно знаат дека за македонскиот јазик, за македонскиот идентитет, за македонската историја не се преговара, ниту воопшто некогаш ќе се преговара. Но тие свесно одлучуваат да ги лажат граѓаните. Во нов обид за да обезбеди институционална дебата и председателот на Собраниското тело за надворешна политика Антонио Милошовски во писмо адресирано до дипломатите Османи и Димитров им порачува да избера термин што би им одговарал и да излезат пред комисијата. Пратениците како представници на граѓаните имат право да бидат запознаети со најновиот развој на настаните во македонско-бугарските односи, а вие како представници на извршната власт имате обврска да се појавите пред пратениците и да доставите информации за нивно барање, пишува Милошовски во писмото до Османи и до Димитров. И додека опозицијата обвинува за тајност, единствениот официјален државен став за преговори засега останува изјавата на специјалниот представник Бучковски, кој рече дека владата ќе има прецизен одговор откако ќе направи детална анализа на бугарскиот документ. Власта на Заев со специјалци тепа граѓани на карневал, кои преку маски и хумор го исмеваат лошото владење на СДСМ. Прагот на толеранција кон секоја критика на СДСМ и на Заев е нула. Ова денеска во Вевчани беше приказ како функционира тоталитарен режим. Под наредба на Заев денес брутално и насилно стотина специјалци ги тепаше, апсеше и малтретираше граѓаните кои учествуваат на вековниот Вевчански карневал, меѓу кои имаше деца и стари лица. Тоа што не успеале разни поробувачи во окупација и во комунизмот, му успеа на Зоран Заев да го прекине карневалот со ќотек и со апсење. Зоран Заев и полицијата никаде ги немаше кога во Штип славеа на јавен простор и по кафаните функционерите на СДСМ и незините пајташи, ама затоа се брутални со вевчанци. За Заев не е проблем кога се собират владините функционери кои кршат мерки и на нив не смее ни да помисли да им прати специјална полиција, но затоа кога се граѓаните во прашање се фаќа за пендарокот и удира. Македонците нема повеќе да го трпат насилието на Заев. За се следува казна. Каде ги носат Република Македонија и македонскиот народ?
На 4. јануари 2021 година премиерот на Република Македонија на измислената функција прв вице-премиер Г. Груби и предаде зграда во која се смести измисленото и уникатно Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците во кои се вработени околу 1500 луѓе, а на работа одат 40-тина. Односите во државите се уредуваат со закон, а не со министерства и агенции за контрола на спроведување на законот за употреба на јазиците. Значи, во тоа министерство ќе бидат вработени исклучиво албанци. Ако ги анализираме сите активности што ова влада и овој премиер ги преземаат и носат важни одлуки за државата, ќе дојдеме до заклучок дека полека Македонија од унитарна држава ја претворат во федерална држава помеѓу македонскиот мнозински народ и албанското малцинство, со тенденција накрај за распад како нефункционална држава. Имено, подпишаа неповолни предавнички договори со Грција и со Бугарија, преку кои го сменија името на државата, се откажа од македонското малцинство во тие држави, се откажа од македонската историја и култура, од македонските великани кои се бореа и гинеа за незината Македонија и независна. Од уставот го исфрлија Асном, за кој загина 40.000 македонци и понекој од другите националности, а го вметна рамковиот договор. Македонија со тие договори ја доведува до подчинета положба под Грција и Бугарија, што представува и кривично дело. Македонците дополнително ќе ги гледаат уцените од тие држави. Македонија ја претворија во двонационална држава со тоа што албанскиот јазик го воведува како службен јазик на цела територија на Република Македонија и онаму каде што не живее ниту еден албанец. Владата ја поделија на два дела, на македонска и албанска. Иако македонскиот народ е мнозински народ, кој во народно-ослободителната борба ја создаде Република Македонија. Со доделување зграда на измислена функција како прв вице-премиер и на измислено Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците, а во која се сместија сите албански агенции, притоа доделувањето го изврши токму на роденденот на Али Ехмети. Всушност, на албанското малцинство во Република Македонија му направи влада во Република Македонија. Најавува попис во кој не се прецизирани методологијата и техниката на подпишување и нема одговорност за подпишување и подпишувачите, а ќе се подпишуваат сите со матичен број, без разлика дали живеат во Република Македонија или не. Оправдано се очекува пописот да биде фалсификуван. Македонската држава економски ја опустоши и енормно ја задолжи и македонскиот народ го направи од втор ред во собствената држава. Македонскиот народ што побрзо треба да се освести и разбуди од лабокиот сон во кој се наоѓа, да ги заборави личните побарувања и заедно со опозицијските партии и сите патриотски сили во државата и надвор да најде демократски начин човекот што работи за туѓи агенди и кој едно зборува, а друго прави, итно го смени, бидејќи државата ќе оди на неповрат, а ние македонците ќе
на туѓи власти. А сега, почитувани слушатели, одиме со една убава песна од групата Акапулко Бенд Берово, начело со Драган Мамучевски. Да ја слушниме убавата песна. Spletiš kosa i so mene da zaigraš bosa. A, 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 na, ljubav.
Ljubov li si ili rana nokva nema, ni početok ni kraj. Ah, ah, Ana, žena li si ili angel, ti si Ana nokva mojo. Ni kraj. Ah, ah, Ana, žena li si ili angel, ti si Ana nokva mojo. Продолжува групата Акапулко Бенд со Драган Мамучевски.
тебе сега кажувам, мила моја признавам, дека ни на сон не сакам тебе да те изгубам. Деночтом те запознам, тогаш веќе знаев јас, дека топол дом нека те чека, мила, и на нас. Те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце, таму мила спиеш ти, и дури тоа чука, таму мила остани. Знаеме какви бури минавме, но и покрај се досега од нас не откажавме. Сега цврсто гушни ме, погледни во очиве, дека заедно ќе бидеме, завет да си дадеме. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце, таму мила спиеш ти, и дури тоа чука, таму мила остани. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце, таму мила спиеш ти, и дури тоа чука, таму мила остани. Thank you.
jutro žali, sestro, dvajca da žali me. Nema da se
Уважаеми слушатели, да проследиме нещо от вестите. Зачувување на македонскиот идентитет, фолклорните обичаи, устните предания и народното творештво придонеле за зачувување на македонскиот идентитет. Историјата на македонската сага е долга колку и името Македонија. Низ вековите таа етнички била угнетувана. Традицијата била таа која како народ не одржувала и кој токму преку незе сме се сознавале. Може би македонците во голем процент не биле формално образовани, но во нив македонскиот код бил постојано активен и пренесувал од колено на колено за потеклото и својот идентитет. Затоа можеме да потенцираме дека за Македонија е значајно устното творештво. Собирањето народни умотворби, а посебно устните преданија, биле битен елемент кој сериозно се спротивставувал на изучувањето кое било прокламирано од страна на пропагандното образование. Особено значајно во 19. век им се спротивставувало на власта на цариградската патриаршија и на употребата на грчкиот јазик во училиштата и црквите. Всушност, овие действија го будат националното движење на овој период. Устната традиција прави сублимат на многу настани поврзани на античкиот период, односно тргнувајќи од митолошката представа на Филип II и Александар III, преку тоа како овој период го сознаваат словените. Традицијата ни ги нуди елементите каде што јасно е изразено будењето на македонската национална мисла. Поп Димитрија од Кривопаланачкиот период во 1848 година запишува: «За моето назначување се заложи најмногу господин Михаил Македонски, затоа што сум роден македонец и службата ја терам на македонски. Од Бога било пишано моето отчество Македонија да страда од грците, па тие и денеска не им дават мир, иако сите знаат дека Македонија била постара држава од нивното кралство». Постојат многу сведоштва од кои може да се забележи дека традицијата поврзана со македонското античко потекло не згаснало ниту во периодите кога биле најтешки за македонскиот народ. Античките символи се забележуваат и во македонските востанија, како на пример црвеното знаме укажува на антимакедонски обичај, како и огнениот и некрунисав лав. На крај може да се заклучи дека фолклорните обичаи, устните преданија и народното творештво се најверодостоен документ кој е пренесуван и одржуван низ вековите. Орото, тешкото, е сведок на голготата на македонците, реалистичен фолклорен приказ кој го одсликува животниот пат на македонците низ времето. Одржувањето на традицијата е одржување на националното сведоштво за иднината. Ние имаме богата историска традиција, своји обичаи, култура и јазик, кои се наши, кои се негуваат и низ вековите. Нив Европската унија можеме да ги условува ниту НАТО да им остави вето. Тоа е нашата македонска традиција, која нас ни раскажува за минатото, а на нашите деца ќе им говори во иднината. А сега да проследиме нешто и за здравјето. Чудотворен рецепт. Народен лек против кашлица, бронхитис и ларингитис. Овој напиток може да ја излечи дури и најкомплицираната кашлица, која не успева да ја излечи современата медицина. Пробајте го овој рецепт. Творците велат дека проверено е и помага. За подготовка на напитокот против кашлица направете го следново. Стоплете шолја 250 мл млеко. Малку изладете, потоа додајте лажица путер и лажица мед. Измешајте и додајте шолја изматена жолчка и четвртина лажица сода бикарбона. Ова е многу ефикасен народен лек, не само за кашлица, со успех лечи бронхитис, ларингитис и траентис, кај деца и кај возрасни. Лекот се пие пред спиење, најмалку 5 дена. Со оваа билка прочистете ја и крвта.
листовите од свежата коприва изобилуваат со витамините C, A, B2 и K, каротен и пантотенска киселина, калциум, фосфор и железо. Со еден збор, во нив се крие вистински провитамински концентрат. Копривата ја прочистува крвта и помага во ослободувањето на токсичните материи од организмот. Научно е докажано дека го намалува нивото на шеќер во крвта, па затоа им се препорачува на лицата кои боледуваат од диабетис. Докажана е делотворноста на копривата во запирање на крварењето, па често се користи при обилни менструални циклуси, крварење и слични состојби. Исто така, копривата помага во намалување на високиот крвен притисок. Нешто и за бананата. Бананата може да придонесе за слабеење. Постојано слушаме колку е здраво овошјето, а колку е важно и да го јадеме секој ден, затоа што го зајакнува имунитетот. Но, поради неколку причини, бананите се издвојуваат како посебно корисно и здраво овошје. Тие се полни витамини и хранливи материи, па доколку се јадат секој ден, помагаат во одржување на здравјето и ја подобруваат општата состојба на телото. Се разбира, не треба да се претерува. Се препорачуваат до две банани на ден, бидејќи прекумерните количини можат да придонесат за зголемување на телесната тежина или да доведат до недостаток на некои други субстанца во организмот. Бананите ја подигнуваат енергијата. Ако јадите банана пред или по вежбање, тоа е одлична алатка за зајакнување на енергијата. Истражувањето спроведено на велосипедисти покажало дека бананата им носи повеќе придобивки за време на маратонските трки, отколку, например, енергетските пијалоци. Му помагаат на дигестивниот систем. Бананите содржат, меѓу другото, така наречен отпорен скроп, кој што ги храни црвените бактерии, цревните бактерии и одржуваат цревната микрофлора. Така помага и во одржување на здравјето на системот за варење. Бананите придонесуваат и за губење тежина и слабеење. Бидејќи се богати со протеини и растителни влакна, бананите ќе ве заситат и ќе го одржат тоа чувство на ситост подолго време, иако една банана има 100 калории. Помагаат при проблеми со кожата. Благодарение на витамините и минералите во бананите кои што ги изголемуваат нивото на колеген, бананата многу добро може да се справи и со проблеми со кожата. Без разлика дали станува збор за брчки, акне или сува кожа, богати се со калиум и здрави се за срцето. Познат е фактот дека бананите се богати со калиум, а тоа, меѓу другото, е исклучително здраво и за срцето. Многу луѓе не добиваат доволно калиум дневно во своето тело, што понекогаш влијае на крвниот притисок и здравјето воопшто. Да ги проследиме соопштенијата. Соопштение од свештеникот Пецо Петровски, вторник, 19 јануари, по повод кршавањето на нашиот Господа Исус Христос, празникот Водици. Службата започнува од 8 сатот са бајлето со божествена литургија. Потоа се крева славскиот колач во чест на овој голем ден. Се осветува водата со служба Богојавленски водосвет и се дават иконите по домовите за среќа и благосостојба. Наредниот ден, 20 јануари, е денот посветен на крстителот Господов Свети Јован. Службата од 9 сатот. Нека ни се напомош за многу години сите празници. Пакети за Македонија. Празни пакети, јавете се кај Стив Колтовски на 49684649, а полните да ги донесите кај Стив во недела на 31 јануари. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. На сите ви благодарам што бевте со македонската радио програма во изминативе 60 минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. This is Peter Vratkovsky.